Ajde, ajde. Prv den startujeme. Prevzemi. Prevzemi, bratu, ovo mora se snimi. Ova se tije snimci. Ajde. Lagaš? Jel mi dođi ili ću ti doći? Ajde, se spremame. Razvoj go. Da se krene moralot. Jako. Sve za Makedonija. Ripa je tu, hajde. Jel mi dođi ili ću ti doći? Prvo vlezi. Vlezete dvajcata, pa posle će povlečeš, će otkrećeš. Ako ne je Ebro kaj nas, ideme nije kaj Ebro. Kamera, televizija u sredina sedi. Надоле повлечува тоа? Надоле тоа, курите. Надоле вена кај тебе. Не спомнјај такви зборови. Желевцето тоа, доле. Не цело бе, желевцето сон. Има стрелка. Ајмо, рамо, друже мој. Ајде, баба. Нека им зарно зуба. Rikvers, ručna, proveri sve. Ajde, Ramo! Ajde, Ramo, baba! Ajde, jaki! Čičkaki! To je čičkaki ribara. Sve to je. Ajde, ajde! Ode vos u kukuruz. Reka to co ništa da. Šo po sredina, već ne odeš popre? Što priš, dobar si? Arena. Dream fishing je, bro, bratu. Potrveno onda kad se tu. Tamo postakim u zabučkame. Samo plete nešto, granke u voraš. Dupki da nima na patat. Ajde, baba Ljaša. Kaj ideš, kormorani mora da ima? Мрзна ракада, се одјавуваме, се уклежуваме на брана, така? Thank you.
кој се појавува, брату. Првиот поглед, папи. Бранат од сонишната, хајде. Евро Dream Fishing. Идеме кај најголемите сомови у светот. Местото што сонуваат сите рибари од планета. Хајде, хајде. Хајде, хајде, бистро, бистро. Исто као наша марка. Бегајте сомови и да опасна екипа. Најголемата брана во Шпанија и на Евро најголемата брана. Гледајте луѓе, ова една светлина. Па, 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 па. Колорадо. Бовата, кај е бовата? Првите впечатоци, водата кристално зелена. Прва река, ајде, собраќајка. Добре, ево, тут река знаеш више боли, као паркираш. Мала гужва од шамец. Снимаш ова? Така малце. Иде некој курац. Не, нешто може да отиде. Моја прва нудар беше. Хајде, курба, нешто мора да иде сега. Иде тоа сгори, брат, ова, не се. Јин јангот, мора да се оствари. Или он дека на кукана. Гледаш, јаже некој виси. Тоа е едно. Ајде проба. Ама оди од понаму, зашо ома ќе не однесе, треба се патам. Или, обратно мислам да дадам. Опа, ситуацијата е сложена. Ова е ебро, ова не е за ебанција, не е наш вардар. Пазам, пазам. Ова се брзаци. Од блага га слерувај го. Абе, слушай. Абе, нека брат, ако ни запне... Не, не, во втората. Не, ако запне. На првото, ако не? Ова, ете го првото, ова е второ. Ајде, не, ја ти излезам. Овде ако тргне сомот,
под вода ќе не однесе. Опара! Еј, отидовме. Ова све е школа. Мора се сними за наредни генерации да знаат. Кога ќе дојат вака кон нас да не отидат у курац. Ситуацијата е комплицирана. Се бориме со евро. Джи чвор одврзим го тој, GF. Ајде, остави се апала. Ајде, ајде, оставаме, еве. Ајде, па мора некој телевизија да биде, бе. Но после кога ќе гледате, ќе викаш, еј, браво, што снимаше. Ова се тие снимци, бе. И ние од прва најдовме у најдјакиот врзак да се врзаме. Као секој ден е брода сме. Тоа е местото? Тоа е, тоа е. А кудри овде, чувај на Господе, зашто немаме памет саме да се чуваме. Ајде, гасиме и стартуваме следна снимка со сом голем. Ајде, бистро, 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 по стоти пат. Веќе као фрламе 20 минути дури и као да сме биле цел ден у теретана се осеќаме. Филингот е кога се бориш на рака цело време со опасен противник. Потешко нешто на влечење у спин ја неам осетено. Ова е значи мука над муките. Среќа вежбавме дури два дена пред да доеме. Па спремни сме за наредните 7 дена, 24-7 турбо, да се буткаме на рака против евро. Чо се, бе? Снагатор си, е. Ова не знаеш дали главинјара или само 20 кила влечеш у пичко. Краб да вадиш цело време, така, 3-4 кила. Ова сека е рука, краб да вадим. Летај тај 150 грамац. Ја 20 минути фрлав, доста е за денес. У турбина, директ. Да, ма ја влечва на ти го носи тука? Го лерве. Повише дрмај мука. Ти да му дрмаш повише. Ја
осеќам и доле дека тука. Каменич. Ало, возбуда. Еве го тој, стил лебро, спинерски. Не е све упецање тоа, треба и да уживаш моце. У двете дупки, оке. Нема шанси да потонеш другше. Пази за петка на дупка. Колку грама е? Јас се ја допрем конец од тоа. Од моја дубица. У двете опнија. У двете цепки, кај што знага двете. Имаш? Издржа дури 5 минути поише од мене. Тоа, постаја сега, пушти малце, пушти малце. Да потоне, затвори и сега само држи. Ја оде се овок тука и ќе ја тоа, после ќе ти падне до доле. Ја седиш. Пушти му малце, дигаш. Да. Пути на сорак. Ама за ова треба да излезам скроз, па таму пота ги заобиколиме камењата. Види ја пушти ја сликата. Шо те мрзи телефонот да го изобиколиме? Видел бе. Таму дикаш. Ви се кој е гаража? Првото или второто? Првото е го видов. Второто не сме. Второто? Второто не сме. Првото? Да. Да гледаш кај има цел време шкрта на лучи. Да. Дие се камењата со овде? Гледа угла на шкрта. Што прајдам? Себе. Таму има што бе. Да.
Ovdje, dobro izdaj, od ova strana ti.
bujica od nedare. Ušte, voda. Gdje da hlađa od vremena na vremena. Те како паднеш, мотор си одма упичко. Onda ako padne čovjek, brat, mrtav odmah. Nema spasuvanja onda kaj branana, brat. Kursi igrama što si, ni jelek i ja meni, na oblečeni. Padneš, umreš tamo. Vidješ što je, drifting, Colorado. Vili kakvi bujci, kakvi vrkozi pravi. Strašna rabota u pičku. Kuzni glavi njarada na koji sloj ni ide. Kaka? A treba dole, ne treba tamba lamba da tumba to vrtlogot. I onda veše borba za život. Je.